Словенечка фирма за леење под притисок и производство на делови за автомобили денеска на Техничкиот факултет одржа презентација пред студентите. Сме установили дека нам фали некако соодветен кадар од машинство претежно и сакаме да ја зајакниме нашата соработка со факултети, со средни училишта и да им прво презентираме што работиме, на кој начин работиме и какви се можности за вработување кај нас. Истовремено нудиме и можност за некои стипендисти кои би се понатамо вработили кај нас. Сметаме дека таква соработка е многу добра, затоа што може да биде бенефит и за двете страни. Од Техничкиот факултет истакнаа дека заинтересираноста за техничките струки е се поголема и денешната презентација може да биде мотив плюс за матурантите да ги изберат техничките студиски програми. Нашиот факултет, како што кажав, веќе е 50 години обстојува. И до сега излегле доста квалитетни кадри кои што работат во нашите фирми, а и широко во светот. Веќе во фирмата Леарница во Охрид работат веќе десетина машински инженери од нашиот факултет, кои се покажаа како доста добри кадри и ова е еден повод директорот да дојди и да понуди неколку стипендии за нашите студенти да има каде утре задутре да се вработат. Оваа фирма на македонскиот пазар е присутна од 2009 година, а има две фабрики во Словенија и една во Хрватска.